филм фестивал, како што веќе спомена Марчено, испоминавме на почетокот на денешното издание за оние кои што не следат самиот старт. Седмо издание е оваа година на Бич филм фестивал во Охрид, фестивал кој што веќе станува еден препознатлив бренд кога ево прашање добра филмска програма, но и за сите оние кои што сакаат поголемиот дел од летото да го поминат токму таму. Расте фестивалот се повеќе од година во година. Каква е организацијата оваа година и каква ќе биде филмската програма? Во продолжение зборувам со директорката на фестивалот, а тоа е Ана Упачич, која што ја имаме директно во нашето студио во Утринска на Тилма. Ана, добар ден, добро ни дојдовте. Здраво, добар ден. Фала ви што ме поканивте и поздрав до вашите гледачи. Ако досега искуството на разговори најави нови фестивал било можеби со нефизичко присуство, еве денеска имаме таа можност тука директно во студиото да позборуваме за овогодишната програма и тоа е нешто кое што верувам ќе ги интересира сите, особено оние кои што биле дел од публиката и минатите години. Ако зборуваме за самата локација или локации каде што ќе биде и нели реализацијата на фестивалот оваа година е нешто оригинално, уникатно, нешто кое што не треба да се пропушти. Од 17 до 21 јули е фестивалот, но имаше свои предиздание или нели загревање. Загревање, да, како велите вие, тоа беше минатата недела. Па може да почнеме од таму, како беше и како изгледаше загревањето, кои филмови беа на репертуарот, а потоа и ќе го најавиме ова кое што следува. Да. Така е, од 3 до 7 јули имавме како загревање или warm-up за фестивал во соработка со Шпанска амбасада. Дававме 5 долгометражни шпански филмови, значи од современа нивна шпанска кинематографија. Проекциите се одржуваа на градската плажа Сарајште и влезот беше бесплатен. Со оглед дека јас не можев тој период да сум за жал во Охрид, колегите значи нонстоп праќаа слики и беше многу интересно што секој ден се менуваше публика. Значи гледавме прв ден беа деца, втор ден тинејџери, трет ден малце постари, баш затоа што програма беше тако еден мишмаш наменета за сите генерации. Така да сигурно секој можеше да си пронајде барем еден филм на кој што можеше да дојде и да го погледа. Со оглед на тоа што ова е седмо издание, веќе имате и искуство и на некој начин веќе го чувствувате тој пулс на публиката или тоа кое што го сака и младата публика и повозрасната публика, особено во летниот период. На и вашата покана на која што е креирана на Facebook, на социјалните мрежи е нели со наслов дека дојдете да уживаме во филмови под звездите. И тоа е навистина во летниот период особено задоволство. Но кога зборуваме за креирање програма филмска и кога зборуваме за избор на филмови, кои што секако треба да го привлечат вниманието на публиката, која верувам дека има познавање од филмот, тогаш колку е тоа предизвик од година во година, пошто најмногу се ориентирате или раководите, дали само интересот на публиката, дали оно што е во тренд, дали оно кое што зависи, да речеме, и од други фактори, што е тоа кое што ве води при изборот на самата програма на Бич филм фестивал? Па даваме филмови кои што не може да се најдат онлайн. Тоа ни, ајде да кажеме, еден прв фактор, да не, ајде сега дома ке седнам и на Netflix ке гледам, него значи даваме филмови кои што публика ке има прилика, значи само на фестивал да погледа фестивалски филмови. И исто тако апсолутно да ослушкуваме и публика, па ево на пример лани на плажа Сарајште дававме нормално филмови за постари, да ги наречеме така, и после тоа во инбокс снимат стигнато неколку пораки од родители со оглед дека на плажа Сарајште е многу деца циркулира, дека би било убаво годинава да се дават филмови и за деца. Така да еве годинава 5 дена исто така на плажа Сарајште ќе може да се видат разни детски играни и анимирани филмови. Така да апсолутно слушаме и оно што публика сака, а се водиме значи и за оние филмови кои што не се значи толку комерцијални да можат, како што кажав, да се погледат на интернет или на телевизија. И се која година. Исто така ни е битно да фестивал отворимо или затворимо со македонскиот најгледан филм. Исто така, значи, годинава ќе биде и на првиот ден и на последниот ден. Првиот ден ќе даваме македонска копродукција, значи станува збор за црногорски филм «Живи и здрави» во режија на Иван Маринович со главна улога Горан Богдан, кој што ќе и дојде на фестивал. А фестивал ќе го затвараме на сите добро знани од филм на Марјан Гавриловски «Те дуа, жими мене». И осим, значи, тие македонски филмови, македонски копродукции, исто тако во кратки филмови и во студентски филмови исто тако даваме
filmovi na makedonski režiseri i autori. Tako da jedna kombinacija za sve koje da može da si najde nešto za sebe, jer Vohrid nema, na primjer, Cineplex, Kino Milenium ili Kinoteka, tako da probuvam za site vozrasti da si najde me nešto što bi moželo da im se dopadne. Barem jedan film u tije 5 dana. I ono što je isto tako interesno što spomnam te za lokaciji, da znači filmovi se gleda znači na plaža, na ležaljki, doslovno posle kapenje na Slavija, što peškir na ramo može da dojdete i da gledate film. I ono što je interesantno što uvek je naša publika koja što doađa go znaje, projekcijte na Brod Armada. Znači to je noknite projekciji, jedno kako krstarenje Pohridsko jezero i gledanje film. Jedan Neptun vistinsko доживување. Доживување, да. Брод Армада, тоа беше следно, значи, во однос на набројување на локациите, плажите Славија Сарајште, Брод Армада и Младински културен центар. Да. И сега, веројатно, од година во година и со самите места имате искуство во смисла на или местење, организација, да биде тоа комотно, да кажеме, за публиката, но Бродот, како што рековме, едно посебно доживување. Колку и на каков начин е достапноста на билетите, односно колку билети има на располагање, ако конкретно зборуваме за оваа локација, за некој што сакате тоа доживување да го имате на Бродот и нели резервирањето или набавувањето на билетите на кој начин? Да, значи секоја година пробуваме барем една нова локација да одбереме, затоа што Охрид е навистина убав град и би било штета секоја година на едните исти локации, така да и онако едноставно тако туристички правиме крузинг низ Охрид и си одбираме најатрактивни локации. Така да почнавме на Оревче и после менувавме неколку плажи, еве сега за сега веќе неколку години сме на Славија, така да ама следна година значи пак ќе надодаваме некои други, значи веќе имаме идеја. Вртано за карти, да, секогаш малце е незгодно за Брод, јер Брод е лимитиран и сакаме и тие луѓе што се на Брод да можат убаво да го гледат филм, да прочитат титлови, да не е поента онако да начичкамо 70-80 луѓе па после да не можат да видат платно како што треба. Така да, лимитирани сме со карти за Брод и тие карти исклучиво се купуваат онлайн. Јер понано имавме случаи, мора да признам, кога картите не беа онлайн, ќе се собере многу луѓе пред Брод и на крај не можевме сите да ги пуштиме внатре. Така да, последниве 2 години само онлайн може да се купат и тоа пуштаме максимално 50 карти, не повеќе. А на плажа секако, значи, со гледа каса станува за, значи, за поголем простор. Има многу повеќе места, ама ето, сепак препорачам да сите што ќе купат карта да дојдат што порано. Затоа што се случува дека има многу луѓе, па на крај некој ќе заврши на песок да седи. Така да, за да се фати столче, да се дојди со време. Да, и кога веќе зборуваме за посетеност и за големиот интерес, кога зборуваме за сезоната која што Охрид навистина е препон со туристи и со, се разбира, наши граѓани кои што си летуваат во Охрид, тогаш ако нашите и охридјаните и сите оние од останатите градови кои што поминуваат време во Охрид знаат веќе за Бич филм фестивал, што станува кога е во прашање, се во прашање туристите, поточно каков е впечатокот именатите години и вака нели од ваша перспектива како директор за туристите кои што доаѓаат од другите држави? Да, значи од Македонија апсолутно имаме гости, значи не само Охрид, Скопје, него доаѓаат, не знам, и од Кичево и од Прилеп, значи нормално од сите градови. И со многу од нив веќе си станавме, да кажам, некако и другари, што години си доаѓаат и ете некако имаме некаква домашна атмосфера, а исто така имаме гости од иностранство. Многу смешно е што во инбокс ни пишуваат: „Еј, јас имам гости во свој апартман, сакам да ги донесам на филм, да им кажам што уште во Охрид се случува, дали имате филмови кои што има титлови на англиски?“ И ние викаме: „Секако, нормално дека имаме филмови кои се титлувани и на англиски.“ Така да, да, имаме доста и странски гости доаѓаат, многу им се допаѓа. И исто така, на пример, и жири кои што ние го каниме од странство и гости филмски, значи режисери, продуценти, значи на сите кога им го опишуваме фестивалот, каде се случува, значи на кои локации, како е програма, сите веднаш викаат да, сакаме да дојдиме, јер кога ќе видат Охрид како изгледа, никој до сега нема одбиено, на сите им многу им се допаѓа. И исто така поврзуваат и својот годиш
odličan odmor. Znači, posle festival Uštake ostanat nekoj den v Okri da si prošetat dopolnitelno. Da, nesumnjeno deka je така, затоа и нели прашувам со оглед на тоа што нашиот македонски бисер, нели Охрид, кој што е доста привлечен секоја година за туристите, не само во лето, практично во текот на целата година, веројатно еден ваков настан. И ми изгледа доста интересен и привлечен, па од нели таа причина и интересираност заинтересираните од страна на туристите. Уште малку пред да се поздравиме, односно пред да го завршиме овој разговор, околу програмата, поточно самата содржина на филмовите. Од оно што ги имам како информација е дека филмовите кои што се оваа година на програмата на Film Beach Festival, ја опишуваат моменталната состојба на светот, современите проблеми, миграциите, правата на децата, семејствата и врските, или би рекле сето оно кое што е составен дел од нашето секојдневие, како локално, така и глобално, и секој ќе пронајде нешто кое што е во неговиот домен. И веројатно и тоа е нешто по кое што исто се прави таа програма, зона за која што претходно зборувавме. Да, апсолутно. Значи, секоја година бараме да се тоа некакви храбри филмови кои што зборуваат за некакви битни теми. Исто така, значи све ово што го кажавте, да не го повторувам. Да, апсолутно така е. Значи, филмови претежно се базирани на медитерански држави, значи филмови од Италија, Франција, Турција, Шпанија, значи од Медитеран, кој што исто така Охрид исто горе доле може да го врстиме во еден Медитеран, така да онако баш и филмови кои што во своето дејствие исто така се случуваат или на плажа или на езеро, значи пак некакав тај мотив на вода се провлекува и низ тие филмови. Јас благодарам на гостувањето и посакувам успех на ова седмо издание на Beach Film Festival во Охрид. Нешто кое што се покажува како успешно и кое што веќе поминува и во традиција, а како што споменав и на почетокот, и бренд во овој летен период за сите посетители на нашиот убав Охрид. Така што сите кои што ќе бидат и беа и минатата недела и можеа да се загреат, ќе можат и се разбира да уживаат во годинешната програма. Подсетуваме од 17 до 21 јули и за филмовите што рековме дека ќе бидат во фокусот, а во фокусот е Шпанија со поддршка од Шпанската амбасада и филмови за сите возрасти, вклучувајќи ги и најмладите, бидејќи слушнавме и за нивната заинтересираност. Така што, Ана, ви благодарам и посакувам успех. Убаво лето се разбира. Фала ви. И до следна средба со веќе чекаме во Охрид. Да. Ќе бидеме, верувам дека ќе бидеме таму и единствениот можеби и избор тука кај нас кога се во прашање оние вистински летни рекреации па и разладување на ова топло време. И токму кога зборуваме за топлото време, такво време не очекува и денес. Веќе сме во предпладнето на денот, а надвор е навистина топло. Не ги почитуваме препораките да се забавуваме во текот на летото, но да бидеме и внимателни.